Во текот на вчерашниот ден, во периодот од 9 до 15 часот, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на прекршоци што ги прават пешаците. При тоа, санкционирани се 315 пешаци, од кои 227 за небезбедно преминување на улица надвор од пешачки премин, 47 за минување на црвено светло. Од нив, 109 на територија на СВР Скопје, 53 на територија на СВР Битола. За време на контролата регистрирани се и 117 останати прекршоци. Засилените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, пешаците да го минуваат коловозот на обележан пешачки премин, затоа што непочитувањето на сообраќајните правила ќе биде санкционирано. Сите заеднички со почитување на правилата да придонесеме за побезбедни патишта.